можам да кажам дека овој последен час при затворањето на избирачките места, граѓаните во од општина Бутел и оние кои што ќе гласаат овдека во ова училиште го користат интензивно, особено е раздвижено и сите се обидуваат до затворањето на гласачките места да го искористат своето гласачко право. Затоа како протече изборниот ден овдека на ова гласачко место, разговарам со председателката на општинската изборна комисија госпоѓа Наташа Трпковска. Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Кажете ми како протече изборниот ден во општина Бутел? Во општина Бутел најпрво има 45 избирачки места, сите беа навремено отворени и досега нема пријавено никакви, значи, нерегуларности, било што, било какви други случувања, значи се протече во најдобар ред. Каква е излезноста? Можам да забележам дека и ве се користат последниот час од изборниот ден да се искористи гласачкото право. Излегува ли голем број на граѓани на Бутел денеска? Па денеска до 17 часот излезен се вкупно околу 14.624 гласачи, односно излезноста е 44%. Гледате дека е раздвижено, очекуваме да се зголеми процентот на излезени гласачи до затварање на избирачките места. Ви благодарам многу за разговорот и информациите.